Средношколците од Богданци учеа како да ги препознаваат лажните вести, но и стекнуваа вештини за поголема медиумска писменост. Учениците од Средното училиште Богданци го проверуваа и своето знаење, одговорајќи на анкетата за слобода на говор и правото за изразување на свое мислење. Велат дека она што го научиле ќе го применуваат понатаму, особено за бројните содржини што секојдневно ги среќаваат на социјалните мрежи. До сега јас знаев дека треба сѐ што ќе прочитаме на социјалните мрежи не треба да веруваме дека е вистинито. Прво треба да изброиме до 10 или два пати да мериме, еднаш да сечиме. Треба да провериме на повеќе социјални мрежи, исто така да провериме дали има изјава, дали повеќе луѓе ја објавиле таа вест и дали тие луѓе што ја објавиле таа вест, ние можеме да им веруваме. Оти не може, на пример, на секој да му веруваме што ќе објави. Да, сме сретнале, бидејќи имам присуствувано во вашето студио и денеска научивме дека не треба да веруваме во секоја информација што ќе ја сретнеме на интернет или на некој вебсајт. Прво ќе треба да увидиме дали има автор и најважно дали има изјава. Обуките во Средното училиште во Богданци се дел од проектот Јутјуберска платформа за медиумска реформа, што го реализира Здружението Скај Плус од Струмица заедно со медиумскиот партнер ТВ Канал ВИС. Проектот е финансиран од вториот циклус грантови на Критинг, спроведен од Метаморфозис и Евротинк.